Грдата воена реалност повикува на будност и подготвеност, им порача врховната командантка на македонската армија Гордана Силјановска Давкова на новите студенти на Воената академија Генерал Михајло Апостолски. Во време на руска агресија на Украина и конфликт на Блискиот Исток, претседателката вели верувала дека докажаните професионалци од македонската армија нема да дозволат воени конфликти на наше тло. Свесни сме за улогата на безбедносниот чадор, но и за потребата од инвестирање и развивање во сопствената армија. Посакувам припадниците на армијата, вие, да бидете ангажирани во мировни, а не во воени операции и активности во некое идно време. Но се плашам дека грдата воена реалност повикува на будност и подготвеност. 28-та генерација питомци на Воената академија положија заклетва дека ќе ја бранат слободата, сувереноста, самостојноста и територијалниот интегритет на Македонија. Дисциплинирано, совесно и одговорно. Ќе ги извршувам обврските и должностите. Ќе ги извршувам обврските и должностите. Како бранител на мојата татковина. Како бранител на мојата татковина. Министерот за одбрана Владо Мисајловски кажа дека изборот на младите студенти покажува дека си ја сакаат својата татковина. Изрази посебно задоволство што армијата е институција со најголема доверба кај граѓаните. Живееме во динамично време, во свет на брзи промени со огромен број технолошки иновации. Во време кога светот се менува речиси на секое поле. Живееме во време со изменета безбедносна средина. Токму затоа бидете посветени и искористете го секое знаење и искуство кое ќе биде пренесено од страна на професионалниот професорски кадар. Деканот Митко Богдановски на питомците им порача дека нивната заклетва не само што ги обврзува, туку им го трасира патот исполнет со предизвици, но и со непроценливи можности. Според него, воената професија не е лесна, но е благородна и исполнета со достоинство. Ова е само почеток на долг пат, пат што ќе биде исполнет со многу предизвици, но и многу успеси. Ние, вашите професори, старешини и колеги, веруваме во вас и во вашиот потенцијал. Горди сме на вашата одлука да и служите на нашата земја. Силјановска Давкова посочи дека нашата армија е составена од професионални, мотивирани и кредибилни старешини и војници, кои во изминативе 5 години како дел од НАТО, но и како дел од Партнерството за мир и бројните мисии, покажаа и сѐ уште покажуваат и докажуваат дека можат да стојат рамо до рамо со колегите од најсилните армии и да постигнуваат највисоки резултати, одлично вршејќи ги своите задачи.